Известување на средбата со премиерот на Република Македонија господинот Зоран Заев на ден 24.10.2017 година беше договорено дека владата на Република Македонија одобрила средства во висина од 10 милиони денари за да се исплати една плата и дел за репроматериали и да ги добиеме во најкраток можен рок. Но, еве, до ден денес нема ништо од договореното, па затоа вработените се револтирани и штрајкот и натаму продолжува. Со протести се до исполнувањето на нашите барања. Барањата остануваат исти. Неисплатени плати 16, неисплатени придонеси за пензијско и здравство осигурување од 1.6.2012 година до денес, програма за технолошки вишок со законот за материјално обезбедување на невработени лица поради доминантната собственост на државата од околу 100 вработени. Пред малку се сретнав со представниците на синдикатот од Еврокомпозит, тоа е една фирма која што е во комплетна собственост, државна собственост, собственост на државата. Ме запознаа со нивните проблеми што ги имаат, и тоа долгогодишни проблеми што ги имаат во својата фирма. Му ветив дека и покрај тоа што не е тоа моја надлежност, се ќе направам во интерес на нив, на граѓаните, на градот, со владата на Република Македонија и посебно со вице-премиерот Анѓушев, и ако треба и со премиерот Зоран Заев, ќе разговарам, што е во моја надлежност, ќе помогнам и ќе инсистирам на оваа логистичка поддршка, и тоа е моја морална обврска да го направам во интерес на сите нас да се реши овој долгогодишен проблем. Остваривме конструктивна средба со градоначалникот, задоволни сме и покрај сите работи добро не прими и задоволни сме. Најавивте дека и утре ќе продолжите со протести. Да, да. Да, остануваме и утре на протести. Дали определен сатот, времето, каде? Накнадно ќе ви известам.